Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. Три празници во едно. Оваа година славеа Каменичани на празникот Голема Богородица. Денот на рударите, православниот празник, и дополнително оваа година се одбележа 25 години од основањето на општината Македонска Каменица. Годинава, како и секоја, на 28 август одбележувањето беше во знакот на рударите, но дополнето годинава и со славењето на младите. Деновиве завршија работите на Паркот на младите, чиј изглед го дадоа двајца млади архитекти, чие решение беше избрано на конкурс. Лоцирано на уредениот кеј на Каменичка река, веднаш до делот за младите, со скејт паркот, поставено е ново уредено детско игралиште, кое на овој празник беше преполно со деца, забрзани да ги испробаат сите поставени реквизити. Младите архитекти Денис Садулов и Христина Стоилова, креатори на Паркот на младите, беа меѓу заслужните граѓани кои добија плакети по повод 25 годишнината од основањето на општината Македонска Каменица, заедно со најдобриот рудар Венцо Марковски, државните шампионки, фудбалерките од ЖРК Каменица Саса, кошаркарскиот клуб Баскет Кам, здравствените работници од Здравствениот дом и повеќе други организации и поединци. Се заедно, како што рече градоначалничката Соња Стаменкова, помогна малите градови да бидат пример на големите, дека и тие можат да бидат големи. Првата перцепција кога ќе кажете дека доаѓате од рударски град е дека најверојатно се работи за некое сиво градче, каде што се е црно, тоа е асоцијацијата за рудник. Меѓутоа, ние сме една успешна приказна каде што покажавме дека екологијата и рударството итекако се споиви и дека, благодарение на општествената одговорност на Рудник Саса, на заложбите на сите здруженија, на сите битни фактори во локалната самоуправа, успеавме да прикажеме сосема поинаква слика дека зачувувањето на животната средина ни е приоритет, но и создавањето и насочувањето токму кон таа европска агенда за зелен енергетски ефикасен град. Со вашиот труд бел е овој град, им порача Стаменкова на рударите. Градоначалничката на одбележувањето го истакна фактот дека токму Каменица е градот каде европските медиуми дошле да го дадат како пример како мала општина станува зелена и следи европски практики, со тенденција да стане енергетски независна општина. Македонска Каменица е општина која во изминатите 25 години интензивно се развиваше и со помош на рудникот за олово и цинк Саса, со кого стопанисува Централ Азија Металс. Генералниот директор Скот Иланд најави дека продолжува поддршката на општинските проекти или, како што рече, се што е од интерес на граѓаните. We will continue to Ќе продолжиме да ги поддржуваме општината идејќи на напред. 4 години ни беше задоволство да работиме со Рече на свеченоста генералниот директор Иланд. На локалната управа. Рудник Саса и корпорацијата Central Asia Metals се посветени, значи, на поддршка на интересите на локалната заедница и нејзините граѓани. Вицепремиерот Љупчо Николовски, кој самиот потекнува од регионот, го изнесе фактот дека во изминатите години само во Македонска Каменица владата има инвестирано 23 милиони евра во инфраструктура, улици и други проекти. Честитки да посакам во име на владата, да продолжи растот, развојот, сите оние убави проекти за кои што цел ден зборуваме овде во Каменица, да се множат, да се создадат се подобри услови за живот. Ова е местото за кое што преска кажав дека навистина ми лежи во срце и навистина е едно од најубавите наши урбани мали места кои што се пример по кој што се водиме и пример како треба да се развиваат општините по еден модерен развоен и европски трек. И верувам дека сигурно ќе продолжиме и ќе продолжите како жители на Македонска Каменица во тој правец. Македонска Каменица, која секоја година го слави трудот на рударите, вообичаено ги собира на едно место спроти градскиот храм жителите на градот и околината, но и иселениците, кои оваа година поради пандемијата го изоставија традиционалното доаѓање во родниот крај. Каменичани посакаа се помалку млади да им заминуваат и на Богородица да доаѓаат, да останат дома и паркот на млади и ново уреденото детско игралиште да бидат максимално посетени. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.